армискиот полигон Криволак, пред се од нашите сојузници и стратешки партнери Соединетите Американски Држави, значи, највисоки личности кои доаѓале тука го оцениле како еден скапоцен камен, што за нас малку е, ете, малку чудно, ќе речат, ова е баш она терен каде што, ајде да не речем, полупустински тип. Но они го видоа потенцијалот во однос на тоа дека може да се изведуваат операции од најразличен тип. Затоа имавме и Swift Response пред 3 години, кога имавме 700 падобрански скока. Нели, значи, се виде дека тоа може да се употреби. Апачите веќе неколку години ги употребуваме и претходно имаше сертифицирање токму за таа намена, дали може или не. ГМБХ, односно атомско-биолошката хемиска одбрана, ако рачунам, ние имаме вежбалишта таму каде што ги исполнуваат сите тие услови. Така да тоа е еден огромен потенцијал, се сложувам. Со тек на времето маркетинг, политички маркетинг, можеби. Да, можеби маркетинг. Меѓутоа не политички. Ја мислам дека имаме апсолутно согласност од било кој да е во Република Македонија на, нели, на владеење, но сепак, пред се, досега ние ја и Криволак и сѐ уште ми се чини дека ќе биде уште некој период дека го рачунаме како инвестиција која ќе биде исплатлива, бидејќи пред се добиваме доверба кај сојузниците. Така. И бидејќи нивниот интерес од година во година сѐ повеќе расте.